Некогаш одамна, во времето на пајонските кралеви, во реката Брегалница живеел воден змеј, кој го бранел светиот град. Но, со време, нивото на водата во реката се намалило, па змејот се повлекол во утробата на Плачковица, чекајќи водата пак да надојде и тој повторно да завладее со неговото водно кралство. Камник, Козјак и Зрновка се трите кањони со невидени природни убавини, како реки, водопади, преслапи, високи карпи. Велат кањонот Камник со својата убавина представува Колорадово мало. Античкиот град Баргала се наоѓа на 12 километри североисточно од градот Штип во подножјето на планината Плачковица. Градот бил подигнат најверојатно за време на непријателствата помеѓу Константин и Ликини, во времето кога на просторот на провинцијата Македонија ќе биде формирана тампон зона околу која ќе се движат претензиите на двата цара. На локалитетот се откриени објекти како топилница за железо, работилница за стакло и просторија во која се откриени траги од можно производство на вино, потоа систем за водовод кој обезбедувал вода за фонтаните на плоштадот и терми со ладна, млака и врела вода. Ова е локалитет Баби. Легендата е дека во старо време некоја баба се подбивала со сечко и велела: «Тиц козо јарина, плукам сечко брадина». И тогаш задувал силен ветер, бабата и козите се скаменили. И затоа секогаш кога во март ќе се смрзнувате, сетете се на непослушната баба која се подбивала со марта и со сечко. «Тиц козо јарина, плукам сечко брадина». Ново село воопшто не е ново. Датира од пред 13-тиот век. А има и, бога ми, бурна историја. Овде се родени Тодор Александров, Ванчо Михајлов и народниот херој, генерал Михајло Апостолски. Во 19-тиот век е центар на борбата против турското робство. Даме Груев и Гоце Делчев овде били учители. За тоа колку била силна желбата за слобода, сведочи фактот дека за време на кралството на СХС од вкупно 17.000 жандарми, колку што броеле полициските сили на кралството, 12.000 биле стационирани токму во овој регион. Ова е училиштето во кое Гоце Делчев учителствувал до 1896 година. Училиштето до ден денес го задржа својот автентичен изглед. А на предната страна стои релјеф во чест на таткото на нацијата. Еден од најстарите објекти во Ново село Штивско е и оваа црква. Во тајните одаи, во зидовите, се криеле комитите, а преку тунелот под епископскиот трон преминувале во селските куќи. Ова е црквата Успение на Пресвета Богородица, ремек дело на Андреа Дамјанов, место каде што многу често се криел и самиот Гоце Делчев, прогонуван од турските власти. На денот на пролета, млади луѓе, оние кои се уште не ги одбрале своите животни сопатници, оние кои не ја пронашле својата љубов, се искачуваат на Исарот. Попат секој од нив собира по 40 каменчиња. Кога ќе дојде на врвот, 39 каменчиња фрла зад себе, а 40-тото го чува. Ноќта, која ќе си легне да спие, го става под перница, верувајќи дека кого ќе го сонува таа ноќ, со него ќе се земе. Може би токму ова камче е она која го стави Ленка Пингова под својата перница таа ноќ кога го сонуваше Колјо Велковљо. Тоа ќе остане за секогаш тајна. Она што остана е преубавата песна за нив, која стана заштитен знак на градот. На слегување од Исарот треба секој да се поздрави со 40 луѓе. Символиката е заради 40 маченици на кого е посветена црквата која се наоѓа на Исарот. Распослан на двете страни од реката Брегалница, Штип е светилник со тврдина на ридот што чува стража. Град на цркви, антички локалитети, автентична архитектура, локални специјалитети. Град со богата историска меморија, но пред се Штип е град со душа. Штип е еден од ретките градови во Македонија со собствен бренд,
се работи за два бренда. Едниот е специјалитет од рачно месено тесто, маст, мевца и јајца, печено во фурна на дрва. Погодувате, нели? Пастрамајлија. Велат, некогаш се правела со пастрма и имала карактеристичен ориентален вкус. Ова е дом на срдечни луѓе. Го отвораат срцето за секој што сака да открие парче од чипската душа. Вториот бренд е Штипската серенада. Штипјани велат, боеми и серенади се уште постојат. Кажи маленче, кажи мадушо, кажи маленче, кажи мадушо, о, што си болна. Јас не сум болна, јас ке си умрам од прва љубов. Повикајте го, повикајте го, повикајте го, повикајте го, колјо велко јо. Каква убавина во тагата.